Гласот на младите се слуша, но не се послушува. А навистина добро што во последно време се зголемува тој тренд младите да учествуваат во процесот на донесување на одлуки и сѐ повеќе да се крева нивниот глас. Има одредени теми каде што нашето мислење е почитувано, но одредени теми каде што нашето мислење е како отфрлено. Затоа што не не сметаат за доволно возрасни за да донесуваме одлуки. Мислам дека не сме толку созреани или не знаеме многу, немаме многу доволно информации и затоа не мислам дека се слуша многу. Професорите во нашето училиште ни дозволуваат да искажеме што сакаме, но директно не дејствуваме врз одлуките. Ако можам нешто да променам, би променила најверојатно да сме посериозно сватени. Повеќе младите да се вклучат најпрво во општинските совети. Сѐ повеќе да се вклучуваат во некои воннаставни активности и воопшто во активности кои што ќе придонесат за развивање на некои нивни лични вештини. Не е само да чуеме што имаат да кажат, туку и да го земеме предвид при носење одлуки, при други општествени процеси.